Predstaviš koji si? Namalja muzika. Namaljate muzika ta prvi. Evo. Da se predstaviš. Prvi predstavi se koji si. Ja, dragi gospodo, ja sam Zlatevski Slonal od Dimča Turevski broj 100, a inače sam potekao sve u Australiju, a svega živam na Dimča Turevski broj 100. Dragi gospodo, ja sam... I sam u faza na ženenje, kaži da. Ja baram devojka za skućivanje vo brak, da se ženam za napolnim 30 godine. A svega možemo da eve pobara pomoć od prijatelja što me snima. На крајот на мај да биде работата готова на 26.1975 за рождендено да биде работата да дојди до жисти и да се живе со нејзе и да имам со нејзе фамилијари со жена и со деца и кој ќе се вакас да бидам да не одам сам и да биде и кој ќе дојди да вечера гостите се чови да биде вред. Е така. Сега ќе ги кажеш твоите квалитети што се првин дајте една пепелјара да остане човеко ваму цигарата, нема пепелјара, брзо ваму пепелјара. Ајде, нема исклучување камерата, се снима цело време. Нема цело време да ја кажи своите квалитети што ги има. Дете побрзо. Потим ќе му си стреси. Еве ја пепелјарата ја ставаме овдека. Ја ставаме пепелјарата. Така. Првин да му го пресечиш мебелов еднаш, да видат што квалитет имаш. Ногарката долу ногарката. Паѓа! Падна до. Е, сега да удриш една песна, за да знае дека и тоа имаш кој ќе те нудиме, кој ќе кажуваме. Со песната сега можеме да ја пуштиме да види со песната само за весело друштво, од денес да тргне работата, само за собе и за тоа ќе снима се говорта и бодам се обзвам. Срозно. Пушти ми да живи, не ди трещо, с тобо на почека ми што ради, о, добро зна. Пушти ми да живи, не ди трещо, с тобо на почека ми што ради, о, добро зна. Што ме пита, ако живи и што ради, о, добро зна. Минемо ме што те нема, молим ти, ако да ти чекам ја ќу, остани си мај, минемо ме, то те нема, болести. Нечу, диаманте, суво злато, ни сафире, ни трубине, амона, алумине. Нечу, диаманте, суво злато, или анте, ни сафире, ни трубине, амона, алумине. Ај се она шо ја пееше, знаеш која шо ја пееше, она туп-туп-та, сти, ај. Само малце подали ко микрофонот, тргни го, така. Ова беше Слободан Златевски. Така е. Од село Стровија. Од Димчо Турски број 100 ке дипето. Готово. Чао.